Повеќе нема да се оди до клинички за хронична терапија, туку истата ќе ја препишуваат матичните ликари. Новините кои ги промовираше министерот Фатмир Меджити вклучуваат засилување на улогата на матичните ликари и намалување на процедурите за препишување хронична терапија. На овој начин, нагласи, тој се врши растоварување на секундарното и терцијарното здравство. Кажат дека одреден пациент открива паланка од ресен или од струга, што треба да стане од 7 часот, 5 часот са бајни, да патува со возило, со автобус, не знам со што, да изгуби работен ден тој што има постари родители и да дојде да подпише нели за терапија да ја препише, таа конзилијарната терапија што се препишува само на терцијарно здравство, тоа е на клинички центар, од сега натаму тоа се ке се препишува кај овие фамилиарни доктори што викаме. Ова е еден од првите тие големи промени што се ке се случат во примарната здравствена заштита. Знаете, еден таков член на фамилија кога имате болен, треба да дојдете до Скопје, тој ден да потрошите и ден и да потрошите најмалку за превозни средства околу 2-3 илјади денари и тоа пациентите најдобро го знаат. Ова е првата мерка што го најавив и првиот ден кога стапнав како министер со мојот кабинет. Доктор Злате Мехмидовик, координатор на реформите во примарната здравствена заштита, дополни дека сега повеќе од кога било. Матичниот лекар е соопфатно едуциран и компетентен да се грижи за хроничното заболување, согласно со упатства пропишани од експерти. Главната порака е дека правиме децентрализација на системот, односно дека ги доближуваме услугите до граѓани, до нивниот дом. Нема потреба од непотребни закажувања кај специјалист, кои што се во насока само да ви се препише терапија или да ви се направи одредена диагностичка процедура. Согласно протоколите, спуштен е режимот, променете режимот на препишување на лекови. Сега ќе се препишуваат повеќе лекови за контрола на крвниот притисок, повеќе лекови за контрола на масти кај диабетичарите, повеќе лекови за контрола на астма и ХО, повеќе лекови за контрола на хипотиреоидизмот. Во насока на тоа, матичните лекари имаат поголеми ингеренции за диагностика, може да препишуваат упати кон лабораторија со цел да го следат пациентот. Исто може да ги препишуваат лековите со исти компетенции како што до сега тоа го прави лекарите специјалисти. За ова завршена едукација на 700 матични лекари во врска со новиот правилник за препишување лекови, а во следните неколку дена ќе се посетат повеќе здравствени домови во државата со цел пациентите и докторите од близку да се запознаат со овие новини.